Седумнаесет години подоцна Македонија се уште ја чувствува поделеноста на општеството по етнички линии. Со секој момент на некаква политичка криза се враќа стравот кај населението, будејќи го ехото од оружјето. Може ли македонското општество од конфликтно во 2001-та да излезе целосно помирено и обединето? Тргнувам во потрага по тоа дали раните се целосно залечени. Може би не мораме да се сакаме, бидејќи тоа е тешко возможно или невозможно, но доволно е да се почитуваме. Нас ни е чиста душата и сакаме целта да ја постигнеме, да им донесеме мир на граѓаните. Кој и каде погреши со чарши џамијата во Прилеп? Чарши џамијата веќе стана символ на класична дискриминација, стана символ на класична исламофобија. Неколку пати се менувани врата, прозорци, ама се обивани. Веројатно е некој показател дека се уште можеби времето не е за такво нешто. Во оваа потрага можев да влезам низ неколку различни аспекти, но одлучив да зборувам за помирувањето. Иако знам дека многумина се уште имаат различни погледи и за 2001-та, но и за процесот кој се уште влече рани. Абедин Зимбери е поранашен командант на воената полиција на ОНА. Стојанчо Ангелов беше генерал во специјалните полициски единици. Нивната приказна е мојата основа за тоа како може безболно да се оди напред. Вие бевте луѓе пред 17 години на различни нишања, денеска сте пријатели. Како успеавте да стигнете до таква ситуација? После војната нормално дека имаше договор, кој договор требаше ја заврши конфликтот. И ние уште тогаш требаше да почнеме со помирување меѓу двете страни, но еве отидоа неколку години што преку сите обврски што ги имаме како држава, гледаме дека животот не може поединечно да продолжи, туку така сме родени и тука сме родени сите и мораме да живееме заедно, затоа храбрите луѓе кои учествувале во конфликти, тие секогаш се спремни да наоѓат пат кој ќе ги води посигурно двете националности кои живеат во Македонија. Со Абедин прв пат се видовме во живо во 2007 година во една од емисиите на нашите национални телевизии. Тогаш беше многу напната атмосфера, се уште непријателствата беа свежи, само 6 години после конфликтот, но подоцна, најверојатно затоа што бевме интересни како соговорници, постојано не викаа на ТВ дуели или на дебати, но ние обично на такви настани сиде малку порано, потоа останувавме по уште 5-10 минути и разговаравме. Низ тие разговори сватив дека Абедин има доживеано една голема семејна трагедија, 10 членови на неговото потесно и пошироко семејство се загинати во таа крвава 2001 година, но кај него не можев да забележам омраза. Тој мене не ме мразеше, иако јас бев дел од безбедносните сили, иако во таа 2001 година ние, како што рековте вие, се гледавме преку нишан. Првиот момент дека кај него не можев да забележам омраза, ми отвори пат да продолжам со него да разговарам. Свесни сме дека ние учествуваме во конфликтот, победник нема од конфликт, кој да каже дека ние сме победили или ние, тоа се грешки. И секогаш во разни дебати што учествуваме со Ангелов, свативме дека пак ние мора да живееме заедно. И затоа се бориме, еве, он доаѓа на гости кај мене, јас се спремам уште некој ден да одам, така да бидеме ние како да кажеме, како команданти што учествуваме во двете страни, да бидеме почетници за тој
за тоа помирување. Ние имаме учествувано во неколку заеднички настани, се разбира тој од едната, јас од другата Да страна. прашам, сте били на лично Имаме најмалку една потврдена битка, каде што нападот го водев јас, единицата за специјални задачи беше поделена на два дела. Првиот ударен дел кој што требаше да го изврши пробивањето низ рововските линии, го водев јас како заменик командант во специјалната единица. Денеска Многу сте добро не разговарали фатија нататък. со минофрлачи, навистина беше многу еден тежок момент. 2 хермелина ни погодија со РПГ, благодарение на тоа што во хермелините имаше специјалци, не беа обични војници, луѓето останаа живи. Конкретно беше битка меѓу неговите војници и моите војници, што значи двете наши единици тука се војува. Ние тоа го Многу сваќаме. констатиравте отпосле Да. кога останавте пријатели дека сте Да. биле едни од оваа, Да, другите од да. оваа страна. Значи, разговаравме ние за таа битка, бидејќи беше една од најтешките за нас како специјална единица, затоа што имавме хендикеп, бидејќи не беше остварен планот кој што беше направен, но сигурно дека и тие не помина убаво во таа битка, но без разлика на тоа што ние пукавме едни во други, пукавме да се убиеме. Се гаѓавме со гранати, со митралези за да се убиеме. Тоа беше војна, ние бевме војници, тие беа војници на две спротивставени сили. Токму тоа е оно што мене ме интересира. Значи, велиш, пукавме за да се убиеме еден друг. Денеска сте пријатели, одиш во Липково, велиш ќе го носиш Абедин во Штип. Во македонското општество имам чувство дека луѓето тоа не може да го разберат. За 2001 конкретно сметам дека војната не смееше да се случи, ние ја браневме татковината, ние не пукавме на нив да ги убиеме затоа што ни беше мерак да убиваме луѓе, туку затоа што сметавме и се уште сметам ја браневме татковината од нивниот напад. Тие веруваат во нивната вистина, дека се бореле за права, нешто во што ја никогаш нема да поверувам. Ние и до ден денес за минатото, конкретно за 2001 година, имаме диаметрално спротивни ставови, но Ма за еднината имате други за стави. еднината имам идентични ставови. Ние мораме да живееме овде затоа што тоа Абедин најубаво го кажа. Тој кажа вака, ако вие го освоевте селото, ќе наместевте контролни пунктови, ќе останевте овде една година, две, три. На крај мора да си отидете дома, во Берово, во Штип, во Делчево, во Битола, зависи кој од каде. Ние ќе останеме да живееме овде. Оваа земја е наша, исто колку што е ваша. Тоа ме натера да размислувам дека ние едноставно мораме да живееме заедно. Можеби не мораме да се сакаме, бидејќи тоа е тешко возможно или невозможно, но доволно е да се почитуваме. Ако некој не може да соберат сила да се почитуват, тогаш е доволно да се помира дека ние мораме да функционираме заедно. Ангелов и Зимбери денеска делат и една работна организација. Иако многумина во оваа нивна приказна ќе сакаат да препознаат политика, сепак главната врска на овие луѓе е искреноста, што ја препознале меѓу себе. Така велат дошле до состојба да изградат и доверба. Во Македонија не верувам дека паметен човек и возрастен човек, семеен човек дека не размислува за мир. Едино тие што не го чувствувале ратот, што не го чувствувале опште болката на војните, само тие зборуваат дека играат на таа карта на патриотизам што немаат врска со тоа. Јас сум сфатил дека најголем патриотизам е на твојот народ да му донесеш мир. Можно ли е помирувањето? Помирувањето е многу можно, затоа што во Македонија немало таква војна како што беше војна во Србија, Босна, натаму. Туку беше една војна, ние како албанци, ние војуваме против системот, не против македонскиот народ, затоа што додека ние се војувавме во градот, живееа цивилните граѓани и со македонците заедно пие кафе и работеа, него ние се боревме против системот, кој тогаш мислевме дека и денес мислам дека бевме малку загрозени вака национално. Во држава како нашата е релативно лесно да се направи војна. Тешко е да се одржи мирот. Нашата цел е да го одржиме мирот и тој да стане траен мир, да немаме опасност од нова војна, бидејќи денес е доволен еден или неколку чина напади од една кон друга страна за да ситуацијата зоври да се изгуби контрола. Ние имаме обврска да го одржиме мирот, бидејќи не сакам утре моето дете да биде прободено во автобус само затоа што претходно имало некаква фудбалска утакмица на која што комитите и балистите се пцуеле или се степале. Речи го носиш во Штип, така? Во Делчево. Во Делчево? Па мислам дека во Делчево е се уште потврдо корни, бидејќи
За жал кај нас луѓето кои што немаме контакти, јас потекнувам од Штип. Јас сум од Делчево, ако ќе видите Делчево може да ми се јавите ќе дојдем јас за вас. Секако. Но ќе треба да не браниш од евентуален напад. Се шегувам, ние мораме да научиме дека оваа држава е наша заедничка држава, но јас верувам дека во реалноста ние сме веќе помирени, можеби ние сме последната алка, непосредните директни учесници кои што пукавме, кои што се убивавме. Абе, сега да прашам, кога разговараш со твоите пријатели албанци, кога зборувате за Стојанче, за помирувањето, ги разбираат ли пораките? Многу добро ја разбират и има голем дел од тие луѓе што ме поздравуваат за тоа и се благодарни на тоа. Еден мал број на луѓе има, тоа го има секаде, што тие со еден лажен патриотизам сакаат, знаеш, да прикажат дека еве тие се за Македонците разбираат? Јас сум свесен дека поради учество во ваква емисија ќе трпам одредена политичка штета, верувам дека кај дел од граѓаните предавник ќе се засили уште повеќе, но ние не смееме да дозволиме тоа да не обесхрабри. Јас сум командант, јас сум генерал, ја не смеам да дозволам обичните луѓе кои што дел од обичните луѓе кои што ова што ние сега го правиме не може да го разберат, тоа да мене разубеди да продолжам да го правам она за кое што разговараме во оваа емисија, помирувањето, односно диалогот, процесот на Проблемите се помирување. решаваат со разговори. Утре, ако биде прободено, нападнато некое дете, без разлика дали е македонец или албанец, ние двајцата да ги осудиме, па и ако имаме влијание да влијаеме врз оние кои што ги нападнале. Едно општество за сите е една од мисиите на оваа влада, јас сум дел од таа мисија, ние мораме да научиме дека Македонија е држава на сите македонски граѓани, но мораме да изградиме и политичка нација. Тоа значи дека утре, кога македонската репрезентација во фудбал ќе игра со Косово или со Албанија, албанците од Македонија треба да навиват за македонската репрезентација. Очекуваме дека ќе не сватат како што треба, иако што рече дека ќе имаме доста напади, но тоа не ни интересира нас. Нас ни е чиста душата и сакаме целта да ја постигнеме, да им донесеме мир на граѓаните. Се е друго, се е политика, све е лошо размислување. Иронијата е во тоа што оние кои што се сега најгласни во омразата, во ширењето на омразата, ако не дај Боже дојде до нова војна, тие ќе се скријат. Нивки ги нема никаде и повторно ние пријателите Стојанче и Јабедин пак ќе се убиваме. Затоа што јас сум спремен пак да се борам за мојата татковина, колку и да сум незадоволен, колку и да сум лут од системот. И благодарам и се гледаме и у Делчево, и у Штипа, и у Липково. Фала се Недава. Поздрав. Ајде. Приказната на овие некогашни борци на различни страни е суштината, како и покрај се, може да се застане на истата страна. Но важно е да сватиме дека иднината е многу поважна од херојствата на историјата. Во оваа моја скромна потрага по точките на вистинското помирување ги одбрав и верските чувства. За некого можеби прерано, за други можеби предоцна. Но денеска и 17 години подоцна, за мене е неразбирливо заложници на тој конфликт да бидат верски објекти. Особено што во таа 2001 година тие беа само колатерална штета на лудилото. Може ги би има повеќе, но знам два такви кои ги вразуваат два заеднички елементи. И двата се наоѓаат во условно етнички чисти средини, но и двата се вредни споменици на културата. Зошто мора да биде ваква состојбата со овој верски објект? Затоа што менталитетот е останат ист, веројатно. Спомениците на културата не се чуваат како што треба. Луѓето мислат дека ако запалат Божји храм, било црква, било џамија, дека ќе се додворат на својот народ. И така, имаме многу работи кои треба да ги однесе водата повеќе да не се случуваат, но еве за жал, споменикот на културата зад нас се уште стои во ваква состојба. Директор, ова беше споменик на културата, меѓутоа тоа е џамија, Да. верски објект. Зошто е се уште во ваква состојба? Имаше неколку иницијативи. Чинам дека исламската верска заедница и државата никогаш не се разбра околу ова. Маријано, Чарши џамијата веќе стана символ на класична дискриминација, стана символ на класична исламофобија, стана символ на неодговорност од страна на државните институции и не гледам
дека нешто ќе почне да се работи. Јас се надевам дека ова треба да се изгради. Ова е објект на културата, како кажуваше еден истакната личност во македонската литература, културата е поле на народите. Усвари ова стана поле на меѓуетнички и меѓуверски конфликт, тука во Прилеп за жал, но стана символ кај што државните институции знаат многу да разгалуваат еден градоначалник, како што беше бившиот градоначалник Ширистевски. За волјата на вистината, ние 3 пати сме земеле дозвола за градба на ова објект од Управа за заштита на спомениците, и тоа во 2006, во 2010, во 2012, и никогаш не почнал постапката да почне да се реставрира, да се врати импозантниот изглед на ова веќе многу значаен културен споменик за градот Прилеп, пошто тука имал безброј џами, некде 15 џами, имал 15 средни исламски школи, првата библиотека во Балканот бил во Прилеп, Кутубане, и од цел тој исламски културно наследство останал само ова џамија, и во 2001 и ова се изгоре. Јас тука гледам несериозност од страна на државните институции, не толку многу проблем менталитетот, што го кажа колегата, пошто ако сакат државните институции менат и менталитет. Сега прашам, прилепчани имаат проблем со изградбата на џамијата? Ви имате друга џамија во Прилеп, државата направи нова џамија, а ова кој што е од 15 век остана ваква. Зошто не? Не би се сложил со колегата прво дека во Прилеп постои исламофобија. Тоа едноставно не е точно. Муслиманите од околните села кои гравитираат кон Прилеп, за кој Прилеп ги врши услугите, се секој ден овде. Значи, ние седиме, пиеме кафе со нив, ние немаме никакви проблеми. Јас можам да ви кажам дека имам двајтата најдобри пријатели, кои ми се едни од најдобрите пријатели се албанци, едниот и другиот. Значи, седиме, пиеме кафе, уживаме. Бизнисот, сите тие работи ги има премостено. Значи, бизнисот оди, нема никаков проблем. Друго е, има овде едно политичко предубедување, јас би додал дека е и чиста глупост, дека тој што ќе ја направи џамијата во Прилеп, таа политичка партија нема никогаш повеќе да освои избори, што е чиста глупост. Ова е споменик на културата заштитен со закон. И тука не луѓето, тука институциите мора да си ја работат работата. Значи нема тука сакам или не сакам, нема тука што да ја прашаме исламската верска заедница или православната црква. Ова е споменик на културата заштитен со закон. Сите приказни тука престануваат. Чарши џамијата во Прилеп, некогаш уникатно дело на исламското културно наследство, денес е потсетник само на гневот. Овој споменик е многу значаен, знаете што? Меѓу најстарите европски џамии. А со 2 балкони, веројатно е најстарата. 1475 година изградена, кога овде немало ништо, тоа е еден од првите објекти. Турците го изградиле овој град. Градот Маркови кули бил горе на Варош. Што се случува во Македонија најстрашното? Исламофобијата не е кај народот. Исламофобијата го хранат државните институции. Буквално, последните 10 години го хранеше владата и општина Прилеп. Сега да кажеш дека прилепчани немаат проблем да... Јас не гледам, сум зборувал со многу прилепчани и никој овде, дури и тие кои имаат бизнис во чаршијата, немаат воопшто проблем џамијата се направи. Џамијата нас не срами. Овде ни доаѓаат пријатели од Турција, од исламските земји, од западните земји, тие се чудат како можете ова да го дозволите. Ова е брука за нас. Џамијата во Тризла е изградена пошто Македонија е секуларна држава, не може да има во сопственост џамии, е изградена како најповеќе дискриминација врз исламска верска заедница. Со цел да се предизвика конфликт, Со цел прво да се предизвикува конфликт меѓу муслиманите тука во град Прилеп, пошто дел од муслиманите сака да се изгради ова, дел од муслиманите, посебно населбата во Тризла, тие побара да имаат сопствена џамија. А единствената карта пред меѓународната заедница, еден од картите пред меѓународната заедница е дека муслиманите во Прилеп нема џамија. Регистрира противзаконски и противуставно исламска верска заедница Екли Сунет вел Џамат. Што значи Екли Сунет вел Џамат? Народот на пророкот Мухамед. Тоа сме ние.
тие се обидува да му стават нож над грб на исламската верска заедница, не се свесно отворија една голема врата за раздвор во православието. Кој може сега законски да му каже не на Вранишковски да регистрира тука верска заедница? Ајде да разгледаме внатре, сакам да видам како изгледа. Овде во Прилеп сакав пораката да ја испратат верските представници, но иако владиката Петар вели дека нема ништо против верските објекти, сепак од негови лични причини одби да учествува или да делегира представник на неговата епархија. Како и да е, и во МПЦ, и овде во Прилеп, за среќа има многумина кои застануваат на истата страна, на страната која верува дека верските објекти не смеат да бидат заложници и лош спомен од минатото. Има една смешна работа тука. Албанците не ги карактеризира како главна карактеристика нивна исламот. Например, тие во Албанија се и православни, и католици, и муслимани. И најнаш не гледам зошто исламот би било главно обележje на албанците, ако ние нешто не имале против Во албанците. Македонија се мнозинство, сепак муслимани. Да, но во Македонија има и македонци муслимани Така, и македонци така. христијани, ако земиме така. Значи на кого му ја запаливме џамијата, на албанците или на македонските муслимани, ако Или на земиме турците, така. или на на бошњаците. турците, или мислам тоа е смешно да се констатира. Ситуацијата меѓу Прилепската џамија и Лешочкиот манастир била врзани меѓу себе. Лешочкиот манастир стигна да се изгради, немаше никаков проблем од страна на, не би кажал веќе албанци, туку би кажал од локалните власти. Но Прилепската џамија остана вака, не поради, исто ќе кажам, поради македонците во Прилеп, туку остана вака поради локалните власти што беа поддржани од централните власти. Во своите 10 векови историја, манастирот, од кој го имате најубавиот поглед на подлог, веќе 11 години ја живее судбината на осаменост. Неколку пати се менувани врата, прозорци, ама се обивани. Тоа е како некој пробување да се направи обид за да може да профункционира. Веројатно е некој показател дека се уште можеби времето не е за такво нешто. На исламската верска заедница би сметало да речеме да се возобнови објекти. Вие исто имате објекти кои останаа заложници на тој конфликт. Маријан, зашто ова е вака? Прво, жално што е вака. А второ, што мислам грешно го поставуваш прашањето кон верските заедници. Што се однесува до верските заедници, овие верски објекти, Божји храмови, ќе беа изградени од 2002, ако ова беа рушени во 2001. Иста ситуација е и за неколку џамии било во Кумановско, Харачино, а најстрашно вака остана џамијата во Прилеп, кој се изгори во 2001. Верските заедници не можат да бидат против ничи Божји храм, без разлика на која верска заедница му припаѓаат. Но верските заедници од 2001 и до сега, веќе 20 години, повикуваат верските објекти да не се користат за политички цели. И овој објект е вака, како што тој у Прилепската џамија во Прилеп, поради политички цели, поради несериозна работа на државните институции, поради неодговорни луѓе во тие државни институции што треба да ги бранат овие културни споменици што датират овој од 10-тиот век, Прилепската џамија од 15-тиот век. Мислите дека политиката намерно ги чува како заложништво ваквите објекти за калкулации, за политички игри? За мене дефинитивно да. Престолите се срушени. Значи не е само да биде заложник, него оној конфликт што беше проектиран и врз верата. Што добро кажа, нели, ниедна верска заедница, ниедна духовна заедница не може да се сложи дека она што е од Бога врши наследство врз другиот, без разлика во што верува и како верува. Оној конфликт кој што беше направен на кој да е начин, веќе тука можам да се слушам политички,
резултираше и врз она најмилото што е на другиот. А духовното е нешто длабоко, многу поисконско и ќе продолжи и после нас, како што овој објект бил изграден и џамијата од многу попаметни луѓе од тие што го срушиле. Значи да собереш мајстори да го направат ова, да го осмислат до милиметар, фреските што се внатре, верувам и џамијата што е направена е совршено направена во тој период, да собереш ти толку мудри луѓе да го срочат ова се, дали треба да ги сметаме оние што тоа го разрушиле за попаметни од тие што тоа го направиле. Револтот веројатно требал на некој друг начин да се реши. Иако последните години локалното албанско население нема никаков проблем да биде логистика за православните кои еднаш годишно доаѓаат за манастирската слава, сепак овде ништо не подсетува дека овој објект е заштитен споменик на културата. Кога ја работев во оваа емисија, да кажам, многумина ми велеа дека не е време. Мислите ли дека не е време да се зборува на оваа тема или пак можеби е задоцнето да се зборува на оваа тема? И тоа многу е задоцнето. Вакви теми требаше после 2001 одма да почнат, не после 20 години. И треба да се множат вакви емисии. За граѓаните да видат дека не е вина кај нив, туку вината е негде во друго место. Да, помала група се тие кои што сакаат да има конфликти. И такви групи ќе имаш секогаш, никогаш не можеш да ги расчистиш. Меѓутоа, проектите, вакви проекти кои што вклучуваат реални граѓани со реален живот, семејство, да најде храна, да се стопли, да го ишколува детето, тие сигурно не се вклучени во рушење на вакви работи. Сигурно. И сега да биде вистина она што е вистината, дека секој сака соживот. Да биде јавно, а не само она кој што ќе се издвои, ќе се исецка и ќе се пласира за да ствара конфликти. За изградба на овој храм и за изградба на чарши џамијата, ако се прашуваат Македонската православна црква и Исламската верска заедница, тие одамна ќе бидат изградени. Некако и сега е полесно ако останаа тие две џамијата. Па генерално овие две се највпечатливи. Да. Мислам дека може да се смогне сила да се среди и како проект да се види дали ќе бидат пак разрушени. Чи тоа ќе ни биде показател и мерило до каде сме стасале. Или како тест. Заборавениот манастир во Матеич е уште една грда слика на неубавото минато. Конфликтот од 2001 е далеку зад нас, но не е и заборавен. Секоја од етничките заедници се обиде да направи нешто за да се решат проблемите, но не успеавме добро да ги залечиме раните. Простувањето не значи и заборавање, но важно е да се извлечат поуки за да сите бидеме на истата страна.